и Основното училиште Никола Карев, состојбата со ковид-19 и отсуството на учениците од настава го искористи да ги освежи просториите, училниците и холот на училишната установа со сопствени средства од училиштето. Бојадисани се сите училишни простории, освежени се и насликани со интересни цртежи и пораки ѕидовите во холот. Сменети се сите клупи во кабинетите и останатите училници. Кабинетот по географија посебно е уреден со донација од компанијата Антура и општина Кочани. Горе на трети спрат се сменети, се обновени кабинетите по историја, географија, физика, хемија. Значи се сменети плотните, учениците можат да се вратат и да пишуваат на сменети плотни, се сменети и столчињата, значи се обновени. Продолжуваме исто тоа да го работиме и на втори спрат, кабинетите исто ќе бидат опремени со нови клупи. Исто така во училиштето се променети и училишните ѕидови. Значи, дел од училниците се варосани, дел од учениците има графити на нив, исто како и во ходникот, со едукативните игри и странично се исцртани со содржина што е достапна за нивната возраст. Сакам да напоменам дека и спортската сала е, има промени во спортската сала и таму е избелено, исфарбано и се сменети светилките во спортската сала. Значи, комплетно сме подготвени за пречекот на учениците и да се надеваме дека оваа состојба ќе се смени и од септември ќе можеме да ги примаме нашите ученици. Поставена е и во функција интерактивната табла во училиштето, а во наредниот период ќе се продолжи со реновирање, чистење и дезинфицирање на целата установа. Петрова додаде дека уписот на првачињата кој започна од вчера тече во најдобар ред и запазен е протоколот даден од владата за упис на децата во прво одделение. Иако класичната настава и директниот контакт со учениците не може да се замени со ништо, сепак Петрова истакна дека онлајн наставата се одвива задоволително и се врши испрашување и оценување на учениците и учебната година ќе заврши на 10 јуни. Доста активни се учениците и наставниците во однос на реализирањето на онлајн наставата и за тоа подготвија и 5-минутно видео со сите активности на учениците од дома.